сличен момент за нас, така посебно сум благодарен. Оваа донација е од голем интерес и сакам да потенцирам и стручен дел кој ние како одделение ќе го имаме како болница во Перник. Значи се работа за два комплети за интензивна нега. Имаме најсовремен екоапарат и најсовремен микроскоп за крвните анализи кои ќе се прават кај децата и бебињата. Значи, со тоа ние добиваме можности, значи персоналот на одделението, да поставува нови диагнози и да го подобри начинот на лечењето на пациентите. Со тоа ние не само што добиваме тоа да пациентите не одат во другите центри, да не се трошат, него и во многу мерка заштедуваме посебно во технологијата на доделување терапија. До сега вакви услуги каде добиваа пациентите од Охрид? Најчесто пациентите од во Скопје. Сега за овој дел, значи за делумно интензивна нега, ќе бидат во Охрид. Не мора да ги праќаме во Скопје, значи се работи за потешко болните деца. И имаме кадри кои се во повеќето дел обучени, али за неколку делови ќе треба да се тоа обучат, така да се направи напор во некој референтен центар да ги пратиме, така да за тие технологии нови ги совлада, па така да можат да пржат овде здравствена заштита како треба. Значи, уште мало обука фали за да почнат веднаш да бидат ставени значи, во функција? Делумно веќе се ставени во функција апаратите, а за еден дел во одредени сегменти на ехо диагностиката ќе мора малце да одат на обука. Тоа е во склоп на целава програмова која имаме. Али јас и уште една работа сум многу благодарен, посебна благодарност до Ротари клубот на Охрид и Ротари клубот интернационал од Европа, кои уште еднаш покажат дека припаѓаме на Европа, дека не ни има заборавено, сакаат да ни помагаат, соработуваме и покажуваме дека на овој начин, со оваа соработка и во овој сегмент Македонија очекува светла иднина. Фала.